Граѓаните имаат уште малку време да се регистрираат во Управата за јавни приходи за електронско следење на годишната даночна пријава. Рокот истекува на 31 декември. Досега во регионалната подружница Штип на електронски услуги се регистрирале околу 90.500 граѓани, а се очекува до крајот на годината нивниот број да биде над 110.000. Голема е предноста на овој е-персонален данок, нов систем кој што им многу олеснува на физичките лица, со тоа што немат веќе обврска да доаѓаат и да поднесуваат годишни даночни пријави, па имаат проблеми со начинот на потполнување, туку сето ова во иднина ние ќе го правиме. Со тоа што ние ќе ги вадеме податоците, ќе ги потполнуваме годишните даночни пријави и по електронски пат и по СМС порака, кои што се регистрираат со нивните податоци, ќе им ги испраќаме, со тоа што ќе имаат обврска во определен законски рок да ги потврдуваат нивните податоци, дали се точни и веродостојни, и на тај начин ќе се утврдуваат обврските за плаќање на персонален данок.